Pimp C, I'm fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing. Инспирација и опиши ја кои стилови, фузија, што е? Обично стилот оставам да го опишуваат луѓето кои што слушаат. Критичарите имаат некој посебен стил на изразување, на нивниот начин на израз е малце подруг. Но и тоа може да се каже дека некој микс на неколку стилови или неколку територии, да речеме Ориент, Балкан, Европа, значи имате рок, има Ориент, има фолклор албански, може би има македонски, балкански и така да. Значи така мешавина, има и блуз. Само еден, знае, еден албум. Лани го снимав. Албумот се вика Fly. Значи тоа е мојот прв албум. Каде може да се набави? Па PMG Recordings. Они го издадоа. Значи може да се даунлодира for free и може да се најде во Југотон и Пола Југо. Идни планови, имам план на нов албум да издадам. Меѓутоа кога ќе биде издаден, не знам. Се работи на материјалот? Па се работи. Се работи, меѓутоа спора. Спора, да. Да, не знам. Значи полека се крчка. Концерти не планирам моментално, меѓутоа е вака кога ќе има некој интересен настан, како што е овој денес. Учествувам. Kaim. Не, супер беше за со тоа што пример како Скопје се очекуваше многу повеќе публика, али сепак е окей. Okay. Малце критично настроени, али сепак горе. Од поддршката што ја добивам, малку е слабо нешто, али се надеваме во иднина нешто плюс, така ќе добиваме. Од сегашни изданија, снимале нешто во тек е првиот студиски албум, под ова сонце ладно е,
е насловен на нашиот прв албум, го работиме кај Зоран Кречов во Охрид. И со тоа што најесен би требало да биде веќе готов и пуштен во продажба. Со тоа што ти имате можност да слушнете како едно музичко парче. Гости на албумот? Гости на албумот Давор Јанкуловски Страјл е наш пријател добар, со тоа што е студент на Македонска книжевност, ствари е вработен во МАНУ. Така да и имаме чест да биде тој еден дел од нашиот материјал што го справаме во Индија за да излез. Имате и планови нешто концерти најавено? Немаме ништо сега, за сега се уште се класираме како гаражен бенд, така да е од гаража тука директно дојдовме овде. Со надеж. Кичево, имате убави прегледи да направите вие кичевство? Да. Има и доста публике за тоа, да. С оглед на тоа што е мал град, имаме и доста публике за тоа. Ние сме оно на рестрикција од Велес, јас сум Александар Умов вокал. Јоцо гитара, исто од Велес. Лазар бас од Велес. Ватко тапани. Идејата оловна рестрикција од Велес, ние затворија топилницата и немаме повеќе олово у крвта. И направија рестрикција? Не, ни направија рестрикција, така да мораше некој да биде, да. Оловото мора да испадне некаде, така да испаѓа преку нас, ние престојуваме Велес. И тоа. Од 2009-та па наваму, изданија нема, се уште планираме прв албум, ама ќе биде за кратко време, у најава е, до нова година се надевам. Настапи многу на повеќе фестивали, во Неготино, во Кочани, тука во Скопје, во Велес, да, и така. Друго? Јас сум новиот басист у бендот. Најновиот. И најубавиот. Фала, повели. Албум, ја имам лани, со оженик ми дада без пари од фотостудио. На пента. Така да он има албум, ние не имаме, ќе направиме и ќе имаме сите и така. Ќе им го подариме тоа на нашите верни фанови. За многу кратко време се надеваме. Да најдеме спонзорства, инструменти, опрема и такви работи. Па еде. Или нешто настапи наскоро да се каже да се помирате, да не га не промоција на албумот има во клуб Тарантино во Велес. Сега за колку време ќе биде тоа не се знае, меѓутоа ќе биде објавено. Ќе има на порталите на Facebook, на Twitter, социјалните мрежи, да. Ќе има објавено, така да ќе дознаат нашите фанови. Остани!
Ваша е Војвода од Софија. Па, секакви. От Лазо Папа Трајков, Дмитре Влаов, Мише Развигоров, Никола Попето, кој шакат. Може како грк да збора. Па имаме три албума, сега чекаме овој третиот да излезе на плоча. А, имаме свирено на многу места, цела Европа сега век на декември на нека турнеја таму во Испанија, Франција и Италија. Се први път во Скопје. Баш ни е мило и така бъде. Па мислам пост-панк, неки Dark Wave. Како вашите стари Мизар, падот на Византија. А сега треба да имаме еден нов албум за един швицарски лейбл. Како каму како кажете. И после одиме на негова турнеја. Ама мала на есен. Војвода ми е, јас сам историчар и потеклото на родот ми е од Македонија, од Егејска, од Вардарска и од Штип Прилеп. Петистувани, мислам, јас имам слушано много пенто ми е од тези стари години. А новите не ги знам баш, ама ККХ имате пенто. Лајтмотив постои од ноември 2013-та. Значи колку се тоа години и пол, така нешто. Две, не е битно. Името е... Го имам слушното негде, знам што значи и ми се свијаше за тоа што прво ги направивме песните и звучеа како да се повторуваат фрази и фрази, затоа крстивме бендот Лајтмотив. Сега настапи таки работи, се настапуваме нешто... Имаме едно EP снимено ноември 2013, т.е. веднаш кога се формиравме, направивме 40 минутен албум и така ниско буџетно, но си тера. Настапи сме имале, така меѓу... Имале со по Хексис, со Шведска. Да, меѓу по-онака што ми исполниле биле со Хексис. Со Река од Русија. Со Река од Русија, на земјотрес кој не викнаа тука да настапуваме. Здраво, млади промо. Да, на кое што изгубивме заедно глас, кое што не беше ни ферм. Значи педер. Искомплексиран менеджер. Јас од дипломатски причини се оградувам од сево ова. Да, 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 бесплатно е за даунлод на Bandcamp во највисок формат во FLAC. Го има на YouTube во некој понизок формат, има CD, го има во диск издание.
може да се набави преку преку мејл да се пише. Тоа има на повеќе. Не планове да се влезе во студио август септември. Да. Тоест тоа ќе се собере кешот и така да се влезе во студио. Овие нови ве што се новите дела што се да се форматираат. Па најверојатно Марифет. Да, најверојатно Марифет. Но чекаме се што твори мислам. Да, да, сигурите при крај, сигурите за сега. Тоа, како се нареди. Зависи од ситуацијата. Говорите нешто за летово се? Не, толку, мислам дека ова е последно за летово, сигурно не е издадено следно издание, тоест. За летово најверојатно не е последно ова. Имавме три, ова не е трета оваа година, бидејќи стагнирахме еден период. Нешто спирање, спирање слик. Со настапи стагнирахме, работевме на материјал, но и така. Влијање? А, секој различно. За мене, искрено, најаќе што имам вработувано класична музика, на класична гитара, некои инструментални и прогресивни правци, претежно експериментална и инструментална музика, баже. Дисциплина кичме. Кратко и јасно. Јас сме астероид, првичното име ни беше астероид, беше 112, а приказната е за името. Е, првата свирка ни беше во Карев и беше поврзана со Малиот принц. И првата свирка беше хуманитарна за професорката Павлина, која што беше болна од рак и почина и средствата беа наменети за неа. Па името, бидејќи беше на тема Малиот принц, астероид беше 112 и ми текна да ни остане така името, тоа што има приказна. Јас си Ангела, решивме да свириме, јас почнав да свирам бубњеви, она свиреше некоја време гитара и решивме да правиме некогаш бенд и ја викнавме Сања да пее и Сања го викна басистот што не е во Туѓина сега и бевме прво со друг гитарист, па он го напушти бендот и дојде Владимир и така, свиравме некоја време кавери и сега почнавме авторско и веруваме дека ќе напредуваме. Имаме тизер. Имаме ведено спот. Да, се пријавивме на Джифони, да поздравиме, многу сакам да поздравиме нашата мила професорка по музичко, Емилија Ристановска. Да, да поздравиме. Да. И као, не знам, она така не подбуцна да свириме на Джифони и тоа многу беше интересно, пошто немавме проби правено и една проба направивме и земавме прво место на тоа Джифони. И на првото место беше ветено настап на Пиволенд и што ни го остварија, гледате по маичката, ама исто така ни беше ветено и спот и песна, што после Пиволенд исчезна Джифони и не слушнавме пак од нив. Видни планови? Албум? Сега за сега нема да имаме настапи баш, пошо сакаме албумот да го скоткаме како што треба. И да слета астериот конечно. We'll be right back.
street. I'm fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing.